Од утре, сабота и недела, Штип ќе биде домаќин и место каде што ќе дојдат неколку десетина илјади гости од државата и соседството. Започнува големиот Д фестивал со програма која опфаќа над 80 учесници од Македонија и странство. Една богата музичка програма со над 80 настапувачи, артисти кои ќе бидат во Штип за секаков жар, за секаков вкус. И од два аспекта, како што напоменав, е значаен овој настан за нас. Од локална економија е значаен затоа што сите сместувачки капацитети веќе се закупени, исполнети. И овој пат присутни ќе има од секаде. И Штип ќе го посетат наредните три дена десетици илјади гости од околните населени места, од околните држави кои ќе бидат дел од овогодинешниот Д фестивал. Од аспект на промоција на уметноста, на културата. За Јорданов, Штип во моментов е главен културен центар кој постојано се развива. И ако ги земам во предвид сите манифестации од делот на културата, уметноста кои се случуваат на годишно ниво во нашиот град, како што се Макфест, Пастармалијада, Д фестивал, Штипско културно лето, можам да кажам дека Штип прерастува во еден вистински центар на културата. Публиката ќе ужива во настапите на Дупер, Диџеј Премиер, Бајаги Инструктори, Јуро Стувлич и група Филм, Айдолс, Борис Брејча, Дистракшн и многу други, кои ќе ја претворат фестивалската престолнина на Македонија во центар на регионалната музичка сцена.